Нов асфалтен слој денеска се поставува на најфреквентната сообраќајница, регионалниот пат Виница-Зрновци. Инвестицијата е на општина Виница во износ од 10 милиони денари. Должината на поставувањето на новиот асфалт е 1850 метри, поточно од мостот на Градечка река па се до крстосницата меѓу Виница, Лески и Зрновци. Овој патен правец од 4 метри сега ќе биде проширен на 4 метри и 25 сантиметри, што значи дека ќе имате едно подобар патен правец, а пред се поврзување на градот Виница со општина Зрновци. Задоволството од ново асфалтираниот и проширен регионален пат местното население не го криеше. Благодарни, задоволни сме што да се настави да се направи тоа. Негде 20 години не е ништо направено во Лески. Патот беше во многу лоша состојба и можеме само да се заблагодариме на градоначалникот, ништо друго. Новиот асфалт е од исклучителна важност за околу 600 жители од селото Лески, кои за реализација на поквалитетна сообраќајна инфраструктура чекаат без малку две децении.